Секако дека реформската агенда доцни, небито дали ќе биде до 1 или до 30, ние нема да стигнеме, значи треба да се концентрираме, владата се потруди што поголем дел од таа агенда да биде исполнето. Мене ми е интересно како може СДСМ да излегува, нели, да го критикува процесот на носење на европски реформи и така натаму, додека тие самите го кочат или се обидоа да го закочат процесот на носење на изборниот законник, на пример, кој што го носиме чисто препораки на ОПСЕ и ОДИХР од тесно политички интереси, тие тој процес го кочат. Сега ќе видиме дали ќе го блокираат за тоа што првичниот обид да го стопираат процесот не им успеа, тој процес тече. Па ќе видиме кога ќе го завршиме, еве ќе се потрудиме да биде до крајот на месецот. Јас сум дел од таа работна група, па ќе ја видиме реакцијата после на СДСМ дали ќе блокираат, еве можеби ќе имаме и решение за една изборна единица, може и тоа ќе го блокираат. И само сакав да укажам на нелогичноста од една страна да се удирате во гради и да се правите дека сте најпроевропската партија во државата, да излегувате на пресови, да барате напредок ваму таму, а сами да кочите процес кој што треба да интегрира препораки на ОПСЕ, ОДИХР. Тој процес е апсолутно никако не е поврзан со укинувањето на пржинската влада, на која што од 18 пратеници ви имавте присутни 26, едва 4 земавте збор и имавте само една побарана пауза, додека колегите од ДУИ се истепаа на таа седница. Очигледно ним значеше пржинската влада, на вас не, тоа беше еден обичен театар, само да имате ефтин изговор за да го блокирате изборниот законник. Ќе видиме тоа како ќе е заврши.